Денеска во просториите на Средното општинско училиште Лјупчо Сантов се одржа младинска крводарителска акција, на која крв даруваа млади средношколци од гимназијата, како и од Средното општинско училиште Гошо Викентиев и студенти. Денешната акција е оценета како успешна, со што беа собрани 25 единици крв. Според годишниот план на крводарување, Обштинската организација на Црвен крст Кочани во соработка со Институтот за трансфузиона медицина од Скопје денеска ја спроведува редовната младинска крводарителска акција. Акцијата е наменета за млади лица, средношколци од двете училишта, од Средното општинско училиште Лјупчо Сантов и Гошо Викентиев, млади лица од општините, како и за студенти. Акцијата е редовна, 21-ва поред што ја спроведа Обштинската организација на Црвен крст Кочани годинава. До крајот на годината остануваат уште две акции. Едната е во Обштина Зрновци, другата е редовната, секој последен четврток во месец декември. Ја реализираме, односно, последната акција која е предвидена според годишниот план за крводарување. Целта на ваквите младински акции е пред се на некој начин да дојдеме во средините каде што се младите лица, со цел и тие да се приклучат во големото семејство на крводарители. Денеска на денешната акција имаме крводарители кои за прв пат даруваат крв, тоа се млади лица и се надеваме дека нивното прв пат дарување, дека нели во иднина ќе станат редовни крводарители, бидејќи знаеме дека доброволното дарување на крв е единствен начин за обезбедување и задоволување на крвните потреби во државата. Ова е 21-ва крводарителска акција што ја организира Црвен крст Кочани. До крајот на оваа календарска година ќе се одржат уште две, од кои една е редовната крводарителска акција која се организира секој последен четврток од месецот, со што во целост е реализирана програмата за работа на Црвен крст Кочани.